глумата, дали млад човек вреди да се посвети на актерството? Да, дефинитивно. Мислам, нормално, треба да се бориш, бидејќи и да постојано да си креативен, да работиш и да се снаоѓаш, бидејќи нема друг начин, освен да се надоградуваш постојано и еве вака да соработуваш со луѓе како преска што кажав за искуство, али мислам дека може да успееш. Па знаеш шо е генералниот проблем, Ване, кај нас? Шо момичето ќе сака да оди на глума и ќе му рече: „Керко, не оди на глума, оди на туризам, нема таму кај ќе заработиш.“ Керка ми 4 години не оде на факултет и чекаше филмска режија да се отвори и за да си оди на филмска режија, тоа сакаше. Не можам јас да ја натерам сметководител да е, кој сака да е глумец. И ќе се снајде и ќе екзистира. Морам да кажам дека работите во културата во последниве, значи, ако сега ретроспектива направам, во последниве 9 години наназад, околу нас, околу плати и тие работи, навистина си дојдоа на место. Како што требаше да си дојдат, и мислам дека доста се жалиме. Значи, ние имаме достоинствени плати.